Личната негрижа за оралното здравје, а не лошиот актуелен економски момент, односно немањето пари за лекување, е причина за зголемување на болестите на усната празнина кај балканските народи, тврди денеска од Штип угледниот српски максилофацијален хирург доктор Драган Кесиќ. Доколку оваа вкоренета негативна балканска навика не се надмине, ние лекарите ќе имаме полни раце работа, констатира Кесиќ. Ви имате здравствену просвећеност. Вие имате ниска здравствена едукација на граѓаните на Балканот. Во принцип, Балканецот нема да реагира за секоја промена во усната празнина што не поминува за десетина дена. Тој ќе искоментира: „Штом не поминало за толку време, јас ќе отидам на преглед подоцна.“ Тоа е во принцип и суштината на проблемот. Тоа е у принципу био проблем. За поефикасно лекување на секаквите промени во усната празнина, денеска во Штип дебатираа експертите од оваа област на 11-тото издание на Меѓународниот симпозиум на стоматолозите од регионот, во организација на Штипскиот универзитет Гоце Делчев. Во симпозиумот учествуваат шест предавачи, од кои двајца професори од Универзитетот по медицина во Ниш и другите четворица професори се од нашиот факултет, Факултет за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Горди сме што е веќе надмината бројката 10, односно веќе одиме на 11-ти симпозиум.